Мартин Данчев еден од публиката. Да те прашаме, Мартин Данчев, каков импакт имаше овој прв настан млади за Скопје кон тебе? Па вака прво секој чест за организацијата, затоа што во вакво време реално е многу и ретко да видиш некој настан што ќе се организира од културно поле, посебно музика. Така да секоја чест за тоа, инаку е доста мотивирачки, затоа што генерално, значи, младите мора да движат. Тоа е некој моје мислење, така да и без разлика што се случува, треба да најдеме начини како да се случуваат настани, да има активност. А што мислиш, колку е тешко да се изведе настани, дали се почитува мерките протокол за заштита на COVID-19? Се почитува супер, значи се беше под конец, што би рекол. А инаку дефинитивно треба што повеќе да има. Мислам дека е изводливо, според мене, значи затоа си има мерки, не би. Точно како може да се изведе и дефинитивно ова е доказ дека може да се изведе. Здраво, Виктор, како ти се допадна првиот настан млади за Скопје? И каков импакт имаше настанот врз тебе? Врз мене, па ми се допадна, мислам дека треба да се дешаваат вака ствари, да не стагнира све, пошто малци од себични причини и нас ни се свири, ни се плача, така. Може ќе букираме наредно. наредно? Супер беше свирката, стварно. Да. А што мислиш за почитувањето на мерките за протокол? Дали се беше во ред од тој Да, аспект? све си беше најокей. Океј. Што мислиш за проектот Млади за Скопје и како овој настан имаше импакт врз тебе? Јас сега викам Мура за култура, во време на корона мора да задржиме луѓе напредна мисла и здрав разум и сум благодарен на дечките од Млади за Скопје што го правите ова, знаеш, што овозможувате повторно да живееме, зашто освен ние седење дома, изолација и сите работи, мора ние да држиме напредна мисла и здрав разум. А што мислиш, дали младите може да направат културна револуција? Апсолутно. Младите носат своји трендови, своји барања, своји музики, своји бендови, своји све. Младите се, нели, да не бидам се младите се иднината, нели да кажам. Но се, разбираш, и тука сме, нели, еве сме и убаво ни е. Фала ти многу. Мора да продолжиме. Фала ти многу. Како ти се допадна првиот настан Млади за Скопје, изложбата на Тања Вукобрат и концертот на Доло Коблу? Супер беше, ми се свигаше. Дали се почитува сите мерки, дали се беше во ред? Да, како што гледате се уште носам маска. Се мереше температура на влез и беа оддалечени луѓето на метар и пол, така, прилика со столчиња. А што мислиш, дали младите може да продолжат со овој тренд и војно да направат културна револуција? Искрено не. Не ми се свиѓа трендот. Зошто? Не ми се свиѓа трендот, не ми се свиѓа толку ритуали пред почнување на настани, општо за време дека трае, поише сум за како што си беше, да. Да, а мислиш дека колективно немаме капацитет да направиме промена? Не, може да се одржува, ама нема enjoymentот нема да е ист кај луѓето. Мислам, супер е све, али онака, знаеш, малце се осеќаш ко стерилно оддалечен од другите луѓе, али као е супер за тоа, за условите што ги има. Така е, навистина се надевам кој ќе заврши ова корона лудило ќе се врати се во нормала, фала ти. Здраво, Ангела, како ти се допадна првиот настан Млади за Скопје? Супер беше, ги следам Млади за Скопје пред неколку години уште, мислам дека ова е нешто што му недостига на Скопје, не само сега во време на корона, туку уопшто и претходно и се надам некој после тоа ќе продолжите да правите се уште многу настани. Дали мислиш дека младите како млади може да направат културна револуција или уште сме под некакви стеги? Мислам дека може, само треба да се почне од некаде, бидејќи Скопје нема нешто посебно многу места каде што може да се искача и да се прават вакви настани, така што мора да се почне, бидејќи мислам дека Скопје е во некоја очајна состојба моментално и мислам дека Млади за Скопје е една светла точка во таа култура, андеграунд. Фала ти многу.